почитувани родители, ова е упатство за полесна најава во едневникот, каде што од вашиот дом, од работа или кое и да е друго место, ќе имате пристап до информации за вашето дете, наш ученик. Се што ви е потребно за најава е валидна имејл адреса која што треба да ја доставите до оделенскиот наставник или до оделенскиот раководител на вашето дете. Потоа таа имејл адреса, училишните администратори ќе ја внесат во системот и вам ќе ви биде испратена автоматизирана порака. Отворете го вашето поштенско сандаче, инбокс, и ќе видите порака од No Reply со заглавие «Известување за креиран нов родител». Доколку во сандачето не гледате ваков испраќач и ваква порака, проверете во спам. Некогаш може и таму да заврши. Би било добро да ја преместите пораката во сандачето или пак да ја зачувате барем лозинката. Отворете ја пораката. Во неа ги има сите потребни информации за најава. Имејл адресата со која што ќе се најавувате, лозинката и линк до страната за најава во апликацијата. Со кликнување на тој линк, стасувате до страната за најава. Тука во соодветните полиња внесете ги имејл адресата и лозинката. Доколку се најавувате од собствен компјутер, штиклирајте го полето за паметина. На овој начин, во иднина нема да биде потребно повторно да ги внесувате податоците. Потоа, кликнете на полето Логирање. Ако сите податоци точно сте ги внеле, тогаш вие веќе сте најавени. На оваа страница, нека не ве буни, ако добиете порака, немате дозвола за пристап овде, одберете опција од менито, зашто се што треба да направите е да кликнете на полето Родител и ќе бидете префрлени на следната страна. Тука веќе имате пристап до информациите. Го гледате распоредот за соодветната недела, што било работено на секој час поединечно. Ги гледате отсутствата од часови, за кои што со притискање на полето прикажи повеќе, ќе добиете и повеќе информации. Со притискање на сите оценки, полето во горниот десен агол, ќе ги видите и сите внесени оценки по предмети и така натаму. Се надевам дека ово упатство ќе ви помогне во најавата на едневник и дека ќе бидете задоволни од она што ќе го видите. Ви благодарам за вниманието.